Гили забрзано се подготвува за зголемување на своето присуство на европскиот пазар. Плановите предвидуваат дури 15 нови, главно плагин хибридни и електрични модели во наредните 3 години и ширење на продажната мрежа со 1000 дилери. Со нив, марката која во моментов е присутна само во 12 земји, ќе ги нуди своите возила скоро низ целиот континент. Предвидувањата за обемот на продажбата не се прецизно наведени, но сигурно не се мали, бидејќи за Велика Британија до крајот на деценијата се очекува да се стигне до 100.000 возила годишно. Ваквиот ентузијазам се должи на познавањето на пазарот, бидејќи кинеската компанија како сопственик на Volvo, Polestar, Lotus и лондонскиот такси долго време е присутна таму. Нивна проценка е дека купувачите сега се поотворени за избор на нови брендови, посебно кај електричните модели. Плановите за производство на возила во Европа не се обелоденуваат, но тоа лесно може да се случи.